барањето на ВМРО ДПМН кое вчера го испратија преку Сопштинијево, кое велат дека ќе бараат амандман на законот за амнестија или пак можеби нов закон со кој што ќе побарат амнестија за насилниците од 27 април. Како гледате на ова? Како го доживувате од страна на пратеник кој беше во собранието од дента на 27 април? Најпрво ВМРО ДПМН со вчерашното барање докажа дека тие се организатори и нарачатели на крвавите настани кои што се случија во собранието. Дополнително на тоа, ВМРО ДПМН вчера со барањето докажа, бидејќи барањето, ако примитите, е пратено неколку часа откако синот на Сашо Мијалков, Јордан Мијалков, беше повикан на распит во полициската станица заедно со миленикот на Мијалков, Ален Зекиров. Покажува дека ВМРО ДПМН се ке стори да ја заштити криминалната врхушка на чело со Никола Груевски. Почнувајќи од самиот Никола Груевски, Мијалкови, пратениците убици, организаторите кои формално стојат како организатори на тие протести, па се до оној мал круг на криминалци кои што го обкружуваат Никола Груевски, а не тоа барање не е пратено за да заштити било кој друг. Во еден дел од барањето на ВМРО ДПМН стои дека животите на пратениците не се повредни од оние чии сторители сега ќе бидат ослободени. Како од овој аспект гледате, има ли некоја можеби оправданост во нивното барање? Значи, животот е вреден без разлика чиф. И тука апсолутно нема никаква дилема. Меѓутоа, она што е интригантно во сообщението, вели помирување и намалување на политичката тензија. Амнестија не смее да има никаква поднос на тој настан или било кои други такви обштествени настани, бидејќи единствен пат до помирување е преку правдата. И ние не можеме да амнестираме луѓе кои влегле внатре во законодавниот дом, ги нападнале пратениците, новинарите, ја довеле во прашање безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Овдека говориме за сите граѓани, не говориме за пратениците како поважни од граѓаните. Тие биле во директен напад, меѓутоа безбедноста на граѓаните тој ден беше сериозно загрозена и ние мораме да видиме правна развршница на тој настан, се со цел таков настан никогаш повеќе да не ни се повтори.